Никола Малишевски, Средно общинско училище Любчо Сантов, Кочен. Денес е 30 март 2023 година. Добро вечер, дами и господа. Сега убаво се представив, рефлекторите убаво ме осветлуваат, микрофонот убаво работи и сите убаво ме гледате и чекате да ви кажам некоја вистина. Јас обожавам да зборувам. Мислам дека повеќето од нас обожаваат да зборуваат. Македонците ја имаат усовршена уметноста на муабетот. Според обшта дефиниција, муабетот е размена на идеи и информации помеѓу двајца или повеќе луѓе. Ние имаме подобра дефиниција. За нас поентата на муабетот е да исчекаш ред за да го просветлиш другиот со твоето попаметно мислење. Освен ако не си жири на Звезда Гранда или Васко Ефтов, во тој случај не чекаш. Епа баш овој муабет е нашата пропаст. И ви раскажам една приказна. Пред 6 години, заедно со мојата фамилија, се иселив од државата во потрага по подобар живот. После 3 години поминати живејќи го тој подобар живот, се вратив дома. И сега и да се обидам, нема да можам да избрам колку луѓе ми имаат кажано дека ги збунува оваа одлука. Па еве ќе го искористам овој говор за да почнам еден македонски муабет. За тоа зошто бегаме, а и најважно од се, зошто би се вратиле дома. Како прво, зошто бегаме, на сите ни е јасно. Бегаме од корумпирана влада, бегаме од 20.000 плата, бегаме од неасфалтирани улици, бегаме од многу работи. Но зошто се враќаме, за некое чудо, речи си, никому не му е јасно. Зошто би се вратил во оваа тешка мизерија? Одговорот е многу едноставен. Еве, ќе ви кажам. Се враќаме за македонскиот муабет. Се враќаме за да се расправаме. Сакаме да седнеме на кафе и да преговараме и да дебатираме и да коментираме и највеќе од се, сакаме да се жалиме. Вашите генерации се особено добри во ова. Искрено, секоја чест. Толку сте добри што успеавте со муабетот да не уништите. Не натеравте да мразиме Македонија. Не натеравте да бегаме што по-далеку и да не гледаме назад. Сега е 30 март 2023 година. Убаво се представив, микрофонот убаво работи, рефлекторите убаво ме осветлуваат и ви убаво ме гледате и чекате да ви кажам некоја вистина. Епа вистината е ваква, овде е за никаде. Но лага е дека таму е подобро. Таму каде што сме и ќе останеме ништо повеќе од тугинци. Каде што детствата си ги поминуваме како жртви на дискриминација. Каде што професори вртат бургери, а адвокати бришаат подови. Таму каде што оди македонскиот сон за да умре. Ајде кажете им на младите дека тој живот е поубав. Полека, но сигурно пропаѓаме. Обожаваме да ги обвинуваме политичарите. Големиот лош волк на врвот кој е виновен за сите наши страдања и несреки. Но не, дами господа, виновни сте вие. Бидејќи вие сте тие кои дозволија да стигне до ова. Вие уште како деца не научивте дека сме родени како жртви и дека како жртви ќе умреме. Вие го убивте македонскиот сон. Имаме еден скромен предлог. Ајде малку да го смениме македонскиот муабет. Ајде обидете се да не научите баре малку да ја сакаме Македонија. Научете не да ја почитуваме македонската историја. Научете не да не прифаќаме да бидеме жртви на неправда. Научете не да не бегаме туку да се бориме за тоа што е наше. Се што барам од вас е една искра надеж. Еден добар муабет. Нека живее Македонија. Благодарам.